Благодарам, потпретседателе. Знаете дека пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ активно даваше учество и учествуваше во процесот на Жан Моне за промена и подобрување и усовршување на деловникот, но во последно време од она што се случува, јас сум скептик дали треба да работиме на промена на деловникот или да го оставиме ваков деловник, односно начинот на кој што вие функционирате, да го толкувате кој како сака деловникот. Па затоа имаме пракси пред 6 месеци на одредени комисии да функционираат на еден начин, а сега кога треба да помине нешто на мала врата, да се скратува транспарентноста и можноста за дискусии на пратениците, па да се ограничуваат, па на комисии да се дава збор само на координатори кои што не се членови на таа комисија, а додека на самите членови кои што се членови во таа комисија да не им се дава право на процедурални забелешки и многу други забелешки, закажување на седници, закажување на комисии, давање на збор, одземање на збор, планирање дали 2 дена трае седницава со европско знаменце, дали е почната кога се усвојува дневниот ред или се толкува членот 171д став 1, кај што вели дека законот, од почнувањето на законот почнува да тече рокот од 2 дена и многу отворени прашања. Значи, имајќи го предвид ова што го правите во изминатиов период, на многу комисиски расправи кажав, добро е да остане вака, правиме бела книга со сите прекршувања на деловникот и процедурите од ваша страна и секогаш ќе дојде ден, ќе бидете и вие многу забрзо опозиција, секогаш кога ќе направите нешто, ќе се повикаме на пракса која што сте ја правеле во изминатиот период, а верувајте, многу дебела бела книга ќе биде за читање. Благодарам.